Модерна школска опрема за специјалната паралелка во Основното училиште Лирија во Тетово. Опремата е донација од Амбасадата на Република Чешка во Македонија. Многу ми е драго што го реализиравме овој проект за дечињата. Иако е мал, локален проект, сепак значи многу за подобрувањето на условите во кои тие учат. Многу сум радосен и што дојдов повторно во Тетово, кое го сакам, затоа што градот е убав и во него живеат добри, весели луѓе. Училницата за децата со посебни потреби опремена со компјутери, работни маси и останати предмети за подобрување на наставата. Денеска на свечен начин беше отворено во употреба во нашето училиште паралелката за децата со специјални потреби. Тука беа присутни, значи, градоначалничката на градот Тетово, госпоѓа Теута Арифи, и амбасадорот на Чешка, Мирослав Рамеш, кој исто така е донатор за целата инвестиција што е внесена, значи, во оваа училница. Децата се снабдени со компјутери, проектори, телевизор и целиот интериер и мебел. Најдобра инвестиција е кога ќе им се овозможат на овие деца доволно услови за работа, изјави градоначалникот на општина Тетово Теута Арифи. Со поддршка на Чешката амбасада и Вишеградската група во целина е комплетирана, значи, оваа училница за децата со посебни потреби. Нормално дека се заблагодарувам за поддршката, имајќи го предвид фактот дека најдобра инвестиција е секогаш можноста на овие деца да им се овозможат добри услови и нормално, кажав, како што сум рекла и многу порано, дека ние сме спремни да учествуваме во овој и сличните проекти, затоа што општина Тетово, значи, секогаш сака да биде учесник со кофинансирање, значи, во разни проекти што во иднина исто така заеднички би ги направиле. Носител на проектот за донација на школска опрема за специјалната паралелка во Основното училиште Лирија е невладината организација Европски центар за развој, толеранција и соработка од Гостивар.